Дали некогаш сте се запрашале колкаво е значењето на земјоделијет? Дали доволно возврајкаме на природата? Дали доволно искористувам? Каква храна јадеме? Кој произведува таа храна и дали таа храна е здрава? Вие сте на чекор да одговорите на сите овие прашања, со можност и цел да знаете дека еден ден вие ќе бидете тие што ќе произведувате храна. Вие сте на чекор поблизу до природата. Вие сте на чекор поблизу да произведувате здрава храна за себе и за останатите, да се способите да одгледувате органска храна, како и многу други можности кои ги нуди нашиот земјоделски факултет. Студентите на земјоделскиот факултет активно учествуваат на надпревари каде што може да го покажат своето знаење, но исто така и да научат нешто ново. Покрај теоретскиот дел на земјоделскиот факултет има и многобројна практична настава која што се одвива во многу лаборатории, како што е лабораторијата на Унилаб, опремена со современа инфраструктура и обучен кадар. Hi, my name is Nick Dekel, and we are chemistry students from Czech Republic. Me and my colleagues are here from Erasmus project for 3 months, and it's both amazing experience for studying and having fun. Доколку и ти сакаш да бидеш дел од природата и секој ден да го подобруваш светот во кој живееш, избери го земјоделскиот факултет на УГД. Почитувани наши, сегашни и идни студенти. Бидете уверени дека доколку го направите вашиот вистински избор, вие ќе бидете нашите идни земјоделски инженери, агрономи, кои што ќе бидат лидери во современото македонско земјоделско производство. Направете го вистинскиот избор и ве очекуваме.